Комисијата за заштита од заразни болести во понеделник ќе анализира состојбата со коронавирусот и ќе одлучува дали треба да се воведат никакви рестрикции на граничните премини со цел да се спречи влез на новата индиска мутација, која се повеќе се шири низ европските земји. Тоа што би разговарале, односно ќе разговараме и евентуално би носеле некаква одлука во однос на штитењето на границите, во однос на тестовите, да се процени ризикот и дали е тоа вистинска мерка со која што на вистина може да се заштитиме. Во однос на вакцинацијата, пак министерот Филипче очекува до крајот на следната недела сите пријавени граѓани во земјава да бидат вакцинирани. Со тоа имунизирани ќе бидат вкупно 500.000 лица, што според здравствените власти сепак не е доволна бројка за целосна заштита од вирусот. Во вторник следната недела ќе заврши вакцинацијата на сите пријавени граѓани во сите градови, освен во Скопје, Тетово и Битола, а во овие три града ќе се вакцинираат сите пријавени, ќе добијат термин во петок следната недела. Што значи дека вкупната бројка на вакцинирани граѓани на крајот на следната недела ќе биде некаде околу 500.000 граѓани, што е нешто што сметаме дека не е доволно. И затоа ја користиме секоја прилика и да апелираме граѓаните да се пријават за вакцинација. За трудниците и родилките пак Министерството за здравство ја препорачува вакцината на Pfizer, иако министерот вели дека ниту една вакцина нема контраиндикации. Македонија денеска доби уште една донација на вакцини од Хрватска, станува збор за 10.000 вакцини на AstraZeneca, а хрватската влада одлучи дополнително да донира уште 20.000 вакцини кои ќе бидат или од производителот AstraZeneca или пак од Moderna. Според најавите во текот на следната недела треба да пристигнат и уште 10.000 вакцини од руската Спутник.